Драги сограѓани, почитувана јавност. По бурата од реакција во јавноста за одлуката на Уставниот суд да го укине фамозниот балансер, кој што досега исклучиво служеше само за партиски вработување во државните институции според етничката припадност, сега партиите на олигархијата се впуштаат во нова авантура. Владата, предводена од ДПМН Знам и Вреди, преку Законот за правична застапеност, се обидува да ја релативизира и да ја заобиколи одлуката на Уставниот суд и политиката на така наречената правична застапеност да ја продолжи и во иднина, но овој пат да ја и да ја озакони. Во прилог на ова зборуваат и изјавите на вице-премиерот Изет Меджити и на министерот за дигитална трансформација Андоновски, кој што вели дека и со и без балансерот владата ќе остане фокусирана на правичната застапеност во сите институции. Балансерот, освен што досега беше на штета на помалите етнички заедници во Македонија, тој досега од страна на секоја власт беше злоупотребен за вулгарна партизација на државата и за создавање на партиски војски. Така сега, под ново име, и оваа влада ќе продолжи да ја држи државата во заложниство на своите теснопартиски интереси. Одлуката на Уставниот суд, за жал, нема да важи ретроактивно, па така, штетата направена од паралелните структури во самите институции, кој државната управа направија нестручна, неспособна и крајно нефункционална, нема да може да бидат санирани. Потребно е да се стави крај на уништувањето на функционалноста на државата и на незините институции. Наместо да се запрат сите штетни процеси, секоја идна влада дава свој придонес во продолжување на агонијата на обичните луѓе. Од тука, Левица се залага за целосно укинување на секој инструмент за етничка застапеност и за воведување на позитивна социјална дискриминација, каде што предност ќе имаат граѓаните од пониските слоеви на општеството. Македонија мора да се ослободи од мафијашките интереси, кои што го кочат прогресот на државата на секое поле.